Нова болница, подобри услови за работа, набавка на софистицирана медицинска опрема до едукација, воведување на нови методи, отварање на нови одделенија. Во вакви услови ќе работат, но и ќе се лекуваат пациентите од источниот дел на државата со отварањето на новата клиничка болница во Штип. 80% речиси од градежните работи се во крајна фаза. Ставање на трета надземна плоча од втората целина на проектот. А со неа, како болница, ќе се добијат подобри услови за работа како за персоналот, така и индиректен бенефит за сите нас во регионот. Клиничката болница нема долгови. Во текот на изминатата година персоналот е зголемен за уште 32 ново вработени. Во делот на поголеми инвестиции би ги спомнала спроведените тендерски постапки за набавка на нова апаратура во вредност од скоро 4 милиона и 200 илјади денари, кој ќе значи подобрување на условите за професионално следење и третирање на пациентите. Како посебно значајна активност кај реконструкциите на болницата спаѓа реконструкцијата на физикална медицина и рехабилитација. Традиционално и денес, на свечената седница беа испратени лекари, медицински персонал и технички кадар во пензија, а беа наградени вработените со 20, 30 и 40 години работен стаж. Веќе имам 43 години. Почнав од родилна сала, детска соба, ги минав сите одделенија, гинекологија, инструментарка бев многу години, а потоа и одговорна сестра. Одделенијата физикална терапија, очно, неврологија и психијатрија добија признание за 50 години постоење. Во исто време, од едни обична амбуланта со најобични инструменти, сега да прерастеме во одделение кое има најсофистицирана опрема во болницата, кај што се работат кооперации кои се работат во сите врвни центри во светот. Награди и признание на Светскиот ден на здравјето врачи Македонското лекарско друштво и Здружението на медицински сестри и акушерки.